Абе, хајде со ѓубрето околу. Ајде, не е ѓубрето, по селектиран отпад. А сакаш да ја да те селектирам низ врата? Ајде, бе, не се плаши, има стакло, хартија и пластика. И плюс немам такви контейнери кај мене умало да ги фрлам. Ме зезаш, ти фаќаш такси за да фрлиш ѓубре. Е, добро да успат ми е. Ама ти реков, иди реагирај у општина, 100 пати сум ти кажала. Виена нема потреба за такви работи. Си има у општина вработени и си мислат за тоа. Виена, а кај нас знаеш што се селектира? Што? Кој е кафе кај да се пие? Да, бе. Зборуваш нонсенс. Ма каков нонсенс, бе, Штраус? Значи, кажи ми кај селективно да те фрлам и ке сидеш у општина, ке си побараш контейнери за тоа што ја неам намера тебе комуналец да ти изигравам. Јасно? Јасно.